На пат за Витлеем. Зашто каде е твоето богатство, таму ќе биде и твоето срце. Божиќниот пост е време на духовна борба. Никој не го разбира ова подобро од детето. Многу деца го очекуваат својот роденден со нетрпение поради подароците, но исто така и Божик заради пакетчињата, убавата атмосфера, семејното заедништво. Со големо нетрпение ги очекуваат подароците што ќе ги добијат. За многу деца Божик е најпосакуваниот, најпопуларниот празник во годината. Но како возрасни, дали го гледаме Божик во истата светлина? Дали сме возбудени за дарот на Спасителот? Библијата е полна со параболи и моменти каде што гледаме дека земските богатства немаат вредност во споредба со дарот на вечниот живот. Вистина е, кога ќе заврши овој живот, сите богатства што сме ги собрале едноставно ќе му се пренесат на некој друг. Единственото нешто што го задржуваме е нашата душа. А она што ќе се случи со нашата душа се базира на одлуките што ги донесуваме во овој живот. Дали сме така возбудени и нетрпеливи за доаѓањето на дарот на вечниот живот, како што се децата за роденденските подароци? Дали го чекаме доаѓањето на нашиот Спасител со истата нетрпеливост како децата што чекаат посебен подарок? Предизвик. Да се потсетиме што е важно во Божиќниот пост. Да признаеме дека дарот на Спасителот кој ја отвара вратата кон вечниот живот за сите е дар за кој се исплати да бидеме возбудени. На пат за Витлеем.